урските ресторани сме на ново население, на внимание колядох. Стена оди ја порихтал 5 коляди. Една шеразнята в центре, друга коляда знята ту на друга локация на ново население. Трецу снимаме ту. Всички рихтају светла и камери, кадри. Веѓа светла. Чуеш? Може во две, треба мало зменша за тоа. Остатна локација на која ќе биде снимач, ту пред замком. Дако што смале ушица во нито. Дако збажа што ценше. Иншак, кажи се, те и цали удурни Лаза Бргич. Дека да бъде.